16 членови на ракометниот клуб Golden Art KL7 од Скопје се позитивни на коронавирусот. Информацијата ја потврдија од клубот од каде велат оти првите симптоми кај ракометарите се јавиле веднаш по надпреварот од второто коло од македонската ракометна Суперлига, кој се одигра во понеделникот во Радовиш. Дел од играчите добиле покачена температура и губење на чувството за вкус и мирис, пошто целиот тим се тестирал. Оттаму не откриваат дали сите заразени се играчи или меѓу нив има и друг клубски кадар. Golden Art KL7 како институција одговорна спрема своите играчи и вработени веднаш изврши ковид тестирање на комплетниот играчки кадар, стручниот штаб и комплетната логистика на клубот, по која се откриени 16 ковид позитивни резултати. Според прописите за третман на лица кои се COVID-19 позитивни и лицата кои имале контакт со нив, комплетниот играчки кадар ќе биде ставен во изолација во следните 15 денови. Од Министерството за здравство пак за Алфа велат оти сите заразени според нивните информации биле ракометни играчи. 5 од заразените ракометари биле со симптоми на COVID-19, а останатите се позитивни, но асимптоматски. Двајца ракометари на истиот клуб беа позитивни на COVID-19 и пред 2 месеци. Кон крајот на јули клубот преку официјалната Facebook страница објави оти вирусот бил откриен кај двајца играчи, еден сениор и еден кадет во рамки на редовниот скрининг кај спортистите. Во меѓувреме и две одбојкарки на струмичкиот одбојкарски клуб Виктор и Волеј се позитивни на коронавирусот. Тестирани биле пред 10 дена. Од тогаш поголем дел од сениорскиот тим бил ставен во изолација. Откако власта ги олесни мерките за заштита од коронавирусот, речиси секојдневно се појавуваат нови кластери. И не само во спортот. Позитивни на COVID-19 имаше и во детските градинки.